Нова главоболка на беровскиот градоначалник и неговите служби во општината. Атрактивната парцела каде што се гради црква во населбата Беровско езеро е причина за поднесени пет кривични пријави, и тоа за градоначалникот, државниот правобранител, ктиторот на црквата, службени лица во општина Берово и фирмата изведувач. Поради постоење на основано сомневање дека пријавените сториле кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување, кривично дело непријавување на кривично дело или сторител и кривично дело помагање на сторител во извршено кривично дело. Против Благој Механџиски од Скопје, сопственик и директор на веледрогеријата Зегин, против едно правно лице и одговорното лице во правното лице, е поднесена кривична пријава поради постоење на основано сомнение дека сториле кривично дело бесправно градење. Главен проблем според Стевановски е што било дозволено црквата да се гради на земјиште кое е предмет на денационализација. Со веќе донесено конечно решение во управна постапка од страна на Комисијата за одлучување по барањата за денационализација при општина Берово, со кое парцелата му се враќа во сопственост на мојот клиент. Парцелата сѐ уште се води како сопственост на Република Македонија од причини што државниот правобранител за подрачјето на Кочани го оспори предметното решение. Клиентот на Стевановски по свеченоста за поставување камен темелникот на 27 август пријавил во градежниот инспекторат, а инспекторатот утврдил дека немало дозвола за градење и наредил стопирање на секаква активност и враќање на локацијата во првобитна положба. Останува Основното јавно обвинителство да утврди на каков начин и со чија дозвола, спротивно на сите законски прописи кои ја регулираат оваа материја, Благој Механџиски во договор со Македонската православна црква, а со знаење и поддршка од локалната самоуправа и надлежниот државен правобранител, одлучил да изгради црковен комплекс токму на оваа парцела. До денес ниту Советот на општина Берово, ниту градоначалникот, ниту пак државниот правобранител немаат донесено никаква одлука, дозвола или одобрение врз основа на која предметната парцела се отстапува заради изградба на црковен комплекс. Градоначалникот на Берово денес во телефонски разговор за ТВ Стар истакна дека првпат слуша за тужбата против него и неговите соработници. Инаку, ова е трета кривична пријава поднесена од Стевановски за беровскиот градоначалник.